Господине Николов, Маријанка, ако ги имате информациите, кај знаете дека здравството е во колапс? Во тоа што имам информации, значи може да си поднесете слободно во било која институција, си постојат и санкции ако институцијата не ви одговори и на начин може да ги добиете информациите. Значи, а можеби исто така и не сте доволно ангажирани за да дојдете до тие информации. А тоа е ваш проблем, не е наш проблем. Меѓутоа, сега ако зборувате за конкретни проблеми во здравството, не треба да земаме инцидентни случаеви, дали во Неготино или во Кавадарци имало или немало огрев. Јас кога рековте дека таткото се јавил што да донесе, мислев на мекици, а не на кебе. Ќе кажете тоа. Значи, јас, мојата сопруга е од Неготино и сум одел повеќе пати во тоа породилиште во Кавадарци на посета на блиски луѓе, па не сум сретнал таква ситуација. И сега не е убаво да, барем вие кои што сте поискусен пратеник, овде да говорите само политикантски без никакви докази и бројки.